Обележувањето и оплеменувањето на вакавските места често започнувало символично со поставување на крст, полуцна со место за свечњак, па можеби мал објект каде што ќе доминира свечњакот и сем иконата од светецот на кого му е посветен, повеќе немало место за ништо друго. Меѓутоа, засилувањето на посетеноста од страна на верниците, повлечена од желбата за задржување на православната традиција, потребата за проширување на дотогаш символично поставените верски објекти постанува неизбежна. Дори тогаш тие со невиден оптимизам и верба во Свевишниот ќе се представат како неуморни градители на господовите куќи, без оглед на економскиот и политичкиот временски миг. Тоа денес најповеќе се чувствува во Велгошти, чиј олтар од поодамна, односно атар од поодамна во целост го прогласивме како вакавска земја. На организиран или самоорганизиран начин често се случува како на стари темели од црква никнува нова, или во крајен случај, покрај нив, се воздигнува нов објект, зачувувајќи го стариот како сведок на веќе вкоренетата почит према сопствената вера. Има случаеви кога постоечкиот објект ќе се доградува и проширува се во склад со потребите на верниците, но и во склад со моменталната економска состојба на градителот. Таков е случајот со црквата Света Русасреда, изградена во местноста Чардак во Велгошти. Во нејзиниот круг за прв пат камерата на телевизија Морис прошета 10 дена пред светиот ден, денот посветен на светецот за кого е и наменет. Беше задивувачко посмотрањето на разработените луѓе, кои не жалеа труд за да го разобават просторот и да го прилагодат за спомнатиот ден, кога всушност храмот посветен на Русасреда ќе биде посветен од сите почитувачи на нејзиниот дух и верба. Оваа емисија ќе биде посветена на денот од преполовението за Русасреда, 9 мај тековната година. Прават да не се вљубат калуѓарите во младата Русасреда поради нејзината убавина, одбиена и е жалбата за престој во манастир. Не е останало ништо повеќе сем, можеби, надежите, кои кога тогаш ќе ја воведат во духовното царство. Затоа зборувала: од мојата коса да израснат високи тополи, од моите очи да извираат два извора, преку моето тело да се изгради манастир. И колку ова приказна да доликува на легенда, таа како таква единствено не била прифатена од брачниот пар Јане и Љуба Балуковски од Охрид. Тие во местноста Чардак во Велгошти забележале две тополи, но и два извора еден до друг. Мислејќи дека се тие остварените надежи на Русасреда, констатирале дека недостасува само уште нешто – манастирот, односно црквата посветена на Русасреда. По нивно убедување, тоа е причината што во веќе далечната 1975 година зеле цврста заложба да ја вдомат духовна Русасреда, кога со оглед на материјалната скромност успеале да ја изградат црквата Русасреда
со скромни димензии, скромен иконостас и скромна иконографија, се разбира најважното не е заборавено. И двата извора поставени се во црковниот простор, кои и денес ги символизираат бисерните очи на Русафера. Повеќе од тоа, градителите на црквата веруваат дека водата што истекува од очите на Русафера лековита е. Во тоа како да веруваат и голем број на верници. Затоа црквата Русафера често е посетена, нарочито денес, на денот од преполовението за Русафера, од каде и потекнуваат овие символи. Меѓутоа, никогаш во кругот на црквата Света Русасреда не се запрело со идејата скромниот олтар и скромниот иконостас. Во последните децении створено е многу. Пред се проширен е просторот пред црквата. Надограден е црковниот објект со што се здоби и со просторија за конек. Изграден е и објект за понуда на свеќи. Изградена е кампанерија, чешма со вода за пиење, голема црковна трапезарија во кругот на црквата, мал базен за осветување на вода. Адаптирани се и подрумските простори, како црковна кујна и ред други работи, кои денес местноста Чардак во Велгошти го чинат свето, ама и излетничко место со многу вода, зеленило и не секојдневна тишина. Крвна нови слави, која се пролива за вас и за новцина, за отостување на греховите. За време на денотот светец од Русасреда се одржа и свечена литургија со свештеник и со припомош на црковниот хор. Место имаше за сите, дури и за оние кои постојано наидуваа. Тие, покрај намерата да му придат на свечарникот и да запалат свеќа, му преоѓа и на изворот со лековита вода, да се напијат за здравје, но и да си понесат за дома. Во меѓувреме се подготвуваше ручекот за сите доброволјени и најпошто ние фрливме поглед на ликот на прекрасната Русасреда.
Свештеникот Никола Кипријанов после свечената литургија сите присутни духовно ги почести со света, односно крстена вода. Од многуте славени под импровизираниот базен, што исто толков број на верници најнаш може да се послужат со света водичка. Веднаш до базенот стоеше маса со света повече и вино, што ќе дозволи целосно духовно заокружување на светиот ден. И на Тебе слава Ти отдаваме, на Отцо и Сина и Светиот Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Твоему прокине Господи, Господе моја светине, мој сосвин кој се боја, Господе, зашти на мој живот, од кога ќе се плошо. Премудро. На свети апостол Павле, девете ќе се чито. Да внимаваме. Zajeli koji djevajne vo črevje i rodi sina Emanuila, Boga se i čovjeka, Gospodinja jemu, Jego se veličaju šedje, oglašaje. Ova čivova. Де, ако сакаш, ја полни ми го шишево. Година повеќе слушачи во кјато сите го слушуват и послушува во слушав.
Ова е денот кога црквата Света Руса Среда постанува претесна за да ги вдоми духовно сите. Затоа пак према зборовите на госпоѓата Балуковска Љуба, овде и понатаму ќе се вложува труд, ќе се работи и ќе се проширува. Затоа продолжува госпоѓата Балуковска. Посебна е чест за Руса Среда што денес и дојде толку многу народ. Затоа пак Руса Среда ќе им се одолжи со љубов. Се разбира доделувањето на црковниот ручек за сите добродојдени. Се разбира беше посебна чест на домаќините Јована и Љуба Балуковска. Тие не дозволија ниту еден добродојден патник, намерник да си се врати гладен или жеден. Викаат, тоа е љубовта на Руса Среда, чии што всушност духовни поднаводници робови сте ние и служители на истина. При тоа госпоѓата Балуковска ги дарува свештените лица. Ги дарува Света Руса Среда. Догодина празник повесели. Мир, благо, здравие, берите. Амин.
Местноста Чардак не само што важи како свето и вакавско место, туку е погодно и за посета за деновите на викендот. Домаќините се секогаш тука и секогаш на фаслове.